Благодарам, претседателке. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ ќе го поддржи овој предлог закон за гаранција на Република Македонија на врските по договорот за заем помеѓу КФВ банката и АД Елем за проектот Ветерен парк Богданци, затоа што веќе на локацијата во Богданци е изграден ветерен парк со капацитет од 36,5 мегавати и тој покажа дека овој проект е добар проект и треба да продолжи и втората фаза. Ова, да напоменам дека е втора фаза од овој проект или четврта во поглед на заемите, но втора фаза затоа што во првата фаза, како што реков, беа пуштени 36,5 мегавати и со оглед на фактот дека овој ветерен парк за производството на електрична енергија има и фидинг тарифа, бенефицирана тарифа, АД Елем има можност да го надгради. Тука мислам дека локацијата, таа е можеби со сигурност најисплатливата локација во Република Македонија за поставување ветерен парк и, кажав, ВМРО-ДПМНЕ и јас како електроинженер ќе го поддржиме овој проект, но исто така се надевам дека во скоро време АД Елем ќе го продолжи и проектот за реконструкција и ревитализација на рек Осломеј, затоа што имавме исклучено, АД Елем имаше исклучено договор со компанијата АФ од Швајцарија за проект за реконструкција и ревитализација на рек Осломеј. И мислам дека сите проекти што се за производство на електрична енергија, нарочито овој проект што е за производство на електрична енергија од незагадувачки горива, тоест од ветар, ќе биде поддржан од наша страна, е многу добар и секако дека и во наредниот период парите од задолжување што Република Македонија ги зема, добро е да се инвестираат во проекти што ќе ги вратат парите, што ќе значат почиста животна средина и што ќе значат инвестирање во права насока. Република Македонија и во овој момент не може да ги задоволи своите потреби од електрична енергија и секако дека треба да се размислува во насока на поголемо искористување на обновливите енергии на енергија, тоест обновливите извори на енергија, а секако како држава треба најмногу акцент да ставиме на производството на електрична енергија од сончеви панели, од фотоволтаични централи, затоа што тоа е иднината на Република Македонија. Јас многу пати сум кажал дека ние на знамето го имаме сонцето, а сонцето е најголемиот извор на електрична енергија. Се надевам дека и во иднина ќе има вакви проекти од обновливи извори на енергија и ние сите тие проекти ќе ги поддржиме. Благодарам.